Милчо Ѓорѓиовски, на денешното генерално изборно собрание добивте нов 4-годишен мандат како председател на ФФМ. Вашата визија за следните 4 години, работењето и воедно лигата од следната сезона 2014-2015 ќе биде скратена на 10 клуба. Најпрво благодарност до делегатите на собранието кои што ни ја дадоа довербата да го раководиме со македонскиот фудбал и во наредните 4 години. Знаете дека уште минатата година започнавме со многу проекти и реформи во од кои што дел се веќе реализирани, дел се во моментов се реализираат и дел кои што треба допрва да почнат со реализација. Од тие проекти, значи, може да кажеме дека веќе е завршен проектот Спортска академија во соработка со Агенцијата за спорт и млади. Потоа, исто така, имавме, значи, реформи во младинските селекции, каде што назначивме професионални селектори. Исто така, одиме сега, имаме реформи, треба да следат реформи во системот на натпреварување, која што треба да ни донесе значително подобрување на квалитетот на лигите во наредниот период. Намалување на лигата ќе треба и то како да се подигне квалитетот, кој ни е стварно лош. Па, сигурно, значи, тоа беше размислувањето и на најголемиот дел од нас. Знаеме сите кој е квалитетот во моментот, знаеме дека немаме доволен фонд на клубови кои што финансиски може да го подигнат квалитетот на лигата, затоа и следеше овој предлог за намалување на лигите. Сметаме дека сето ова ќе донесе резултати во наредните 3 до 4 години сега. Полека ќе треба да се размислува и за подобрување на инфраструктурата на стадионите, тие се направени од поодминато време. Точно така, и во тој правец исто преземавме многу мерки и во иднина исто така планираме, значи прво е почнуваме со овие 10 терени со вештачка трева низ територијата на општините на цела Македонија, кои што значително ги подобрат условите за тренинг како на првите екипи, така и на младинските категории. Понатаму имавме еден сериозен проблем со недостаток на терени, на помошни терени за тренинг. Значи, од тука и сигурно дека со овие 10 терени ќе се зачуваат терените за играње, значи главните стадиони. Понатаму планираме, значи во соработка повторно со УЕФА да аплицираме на нови проекти, секако значи само за подобрување на инфраструктурата која што ни е генерално еден од најголемите проблеми во моментов. Имаме во план во догледно време, да кажам, значи пак ќе повторам во соработка со УЕФА, со ФИФА и со нашите општини овдека, да направиме рефлектори на повеќето стадионите за да можеме да им дадеме услови за нормално фудбалско натпреварување на домашните клубови. Благодарам.